Протест на родители на деца кои учат во основното училиште Киро Глигоров во Капиштец поради изнајмувањето на игралиштето на приватна фирма. Револтирани се бидејќи нивните деца нема да можат да го користат просторот за спортски активности попладне, за викендите и летниот распуст. Кога пред неколку дена слушнав дека нашиот училишен двор ќе биде земен, бидејќи немало доволно пари да се платат сметките, мислам дека тоа не е добра одлука, бидејќи децата после училишни часови сакаат да се играат во училишниот двор и сакаат да имаат детство. Ако нашиот училишен двор биде земен, нашето детство ќе се уништи само за да има некој за да се отвори ресторан тука. Мислам некако не по план децата ниту еден не е среќен. Родителите воопшто не биле известени ниту дале согласност за изнајмување на спортското игралиште. За договорот склучен во 2021 дознале пред некој ден. Стравуваат дека покрај ограда висока 6 метри, во дворот на училиштето ќе никне и угостителски објект. Родителите бараат да се преиспита регулативата, која дозволува училиштето да склучува комерцијални договори. 6 метра ограда, но да згора мрежи. Мислам, на што ќе личи на отворен простор кафе да се стави? Метална ограда. Тоа не е проблемот, да се остави училиштето на раа. Ако има проблеми со струјата, нека го бараат тој што го предал објектот, нека е енергетски ефикасен што подпишал. Тој нека го бара, тој е одговорен. Мислам, ние имаме разбирање, знаеме дека директорката е под притисок. Абсурд е 700.000 денари сметка за струја, не е ова фабрика. Значи има проблем, ја не сум инженер, ама има проблем. Иако побаравме, не добивме став од директорката, зошто склучила договор за изнајмување на игралиштето и дали околу него ќе се гради ограда. Од Обштина Центар, под чија надлежност е училиштето, велат дека утре ќе се одржи состанок со представници на родителите кои протестираа, со цел да се изнајде решение, пред се во интерес на децата од Капиштец. Александар Динев, Сител телевизија.